среќен што ние стигнавме до ова прво место, а јас знам дека ова не е максимумот на фудбалерите. Прво, мислам дека имавме доста фудбалери кои не можеа од објективни причини да се стават во располагање. Јас можам само да замислам како би изгледала нашата репрезентација која би ги имале, нели, еден Стефан Ристевски кој беше повреден последните два натпревара, еден Дарко Велковски, Маријан Радевски, Горан Пандев последниот натпревар не го одигра со Гибралтар и кога Македонија би била потполно комплетна, мислам дека и квалитативно ќе биде уште подобро на зелениот терен, тоа сето би изгледало. Нормално дека во овие шест натпревари имавме еден слаб ден, оној што е со Ерменија, каде што за среќа се случија сите лоши моменти во еден натпревар, значи, нели, од лош ден и на фудбалери, на судијата кој, нели, доста не оштети на тој натпревар, но и тоа го пребродивме и на крајот успеавме да Мислам дека според квалитетот Македонија заслужи да биде во тоа друштво и мислам дека реално тука Лига Ц или Лига, евентуално пласман во Лига Б би било навистина убаво достигнување, следната Лига на нации, во зависност повторно во каква група и таму ќе се паднеме, но мислам дека тоа се исто така многу поквалитетни, посериозни натпревари, каде што ќе бидат и, нели, мотив плюс за нас да докажеме дека со квалитетот и припаѓаме во тоа друштво.